Каде бе, бе? Мавровица баба, лајв. Лајв Мавровица, а? Ајде, бе, ајде. Малку да видиме крапската лига. Да видиме шо прават. Крапска, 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 куп, опасно. Фер плей, баба. Фер плей. Фер плей, бај, бај. Ајде, баба, одиме да видиме шо се Да видиме сега, баба, баба. Кого фатам, готово. Кого фатам, знае. Кого без риба фати, денеска и црнецот ќе го мењаме. Црнецот има заменски, заменски дел кај црнецот, баба. Заменскиот дел. Кај беше десно? Се знае, десно, десно, врти Рашо, готово. Десно, и одиме на езеро. Бај, бај. Баба, лајк, лајк, Мавровица, баба. Уживо идеме. Фер плей. Куп Македонија, баба. Бај, бај, да видиме сега, ќе одиме бокс по бокс да ги разгледаме луѓето, да видиме каква ситуација ќе има и дали ќе има интересни моменти. Бистро нека биде, бистро, баба. Бистро, дечки. Што правите? Да снимиме малце, а, или да не снимаме? Ајде, добро утро. Добро утро, добро утро. Сте рано, сте рано. А? Малку да фатиме, да почнеме, ама многу има, други заобиколиме, ќе се отцепиме. Шо Ние не сме навикнати многу на камера, тоа. Не обожате камери. Прв пат тие крсте, прв пат. Е страф од камери. А. Бегаат. Бегаат рибите. Има ли рибичи? Добро ли? Не мора да има риби. Убаво е кога се покрај вода. Така е. Така е. Не е секогаш до рибите. Така е, така е, така е. Така е. До колку часот? До колку? До 12? До 12, мислам, до 12. До 12 крајот ќе биде. Гледа што си, нешто убаво. А, ова позиција. Ете ти, Рашо, нова нада на крапскиот риболов. Да, ево го. 19 годишно дете. Млади се овие, а? Не ги знам дечки. Убаво е. И убаво сте. Убаво е денот, овие денови добро беше, да. Ветер. Ветер многу, а? А вака, рек, јас има боксови или така, така. Не, добро. Бистро, бистро нашо. Ќе вртиме кругови, они ќе има мерења. Мерењето колку се? Осум е. Осум. Ајде, идеме натака, да видиме што се дешава. Чизмите, Рашо, модернистички чизми. Лајт мотив. Е ова крапска? Не, не, овде е дозволено тапа. Бистро, баба, бистро. Добри сте? Одлично. Машалла, браво. Браво. Што правите вие, како сте? Добри, еве да ѕирнеме све помалку, да ѕирнеме, да видиме што се дешава, што се случува на терен. На терен. Ќе биде ли добро или нема да биде? Ами, мора да биде, чим сме дошле. Така е. Така е, браво, браво. Добро е, добро е, добро е, добро е, еве да ве видиме се, да ги ѕирнеме. Што е? Да видиме ситуација малце. Ситуација? Не, не е ли е активна или не е многу активна? Не, не е многу. Значи, не, влезено у љубовна авантура. Па, така е, така е, не е дојдено до јадење. Да, не, јадењето е на втор план. Браво, вака убава позицијата, убава, а? Убаво местото. Убаво местенце, ама Кратко е, но дојде до езерото, да. Да, да. Мора да се излезе до пат. Па да. Мора до патот да дојде. Не може што да правиме се. И природата добра е. До море, док го наполни езерото, убаво. Браво. Браво во секој случај. Се одмориме од жените. Браво. Од да не ти бајат. Цело време, ама. Имаме, три риби имаме, ама. Три риби има, а? Слаба активност. Премногу слаба. Тоа. Бистро. Ајде, бистро. Добри сте? Добро, Геле. Еве околу кафето утринско. Иша беше. Добри, еве да ѕирнеме малце, да снимиме. Добар си. Да видиме ситуација каква е. Добра е, одлично. На терен. На терен, а? Да. Директно на терен. Да не биде само од емисии. Вака малце уживо. Уживо. Така треба, бе, Геле. Каква е ситуација? Активна риба? Па не е баш. Не. Веќе, а? Ајде. Не е баш, ама тоа е горе мрест влезено. У љубовна авантура? Па така кажуваат, ја не сум бил, ама кажаа дека цела риба била горе. Ајде. На тамо на улив. Е, па нема тоа. Ама пак чепка по нешто, не е мртво. Па добро е дека има нешто, но без ниш да не. Да. И вие имаат и натака некој рипче имаат. Каде? Па е, по Буксови, од кај што паркиравме на, не. А кај паркиравте? Кај ова Липниковецот, па вака идеме на тоа. Да видиме после со мерење, нешто како. И така. Добро е. Тоа е. Нека има нешто. А овие другите од другата страна има некој бокс, ја? Уште два има. Овде? Нето е тука и Сафет и Деки. Ајде. А од другата страна има повеќе бокс. Зарно нека. Па таму од кец до пет, по осмица и 13, како најгоре. 13 од таа страна, 12 од два. Браво. Не, бе, 12, 11 сме од вам. Па ќе видиме како ќе биде. Да, да. До 2 сати има време. До 2 ќе биде или до 12? До 2. А, до 2. До 2, до 2. Еден бокс. Има ли? Машала, како борбена единица, бам, бум, бам, бум. Нема мрдање. Адреналинот работи. Леле, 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 најдобриот тим. Леле, што ќе се правела. Мора да се работи. Метео, овој си го наштелува на најако. А, баба. Немој да го изгори езерото, Мете, да ги изгори сите риби. Екстра струм. Да останат без риба овдека, што ќе правиме? Добро ли? Ај, После вчерашниот Ситуација добра ли? Јака ситуација имаше вчера, многу. Браво. Јака серија имаше. Браво, Мете, браво. А Дамјан лупа ли? Давид, Не знам. Давид. Давид цепа. Вчера имавме огромна риба откачување, не може да вратам назад. А, таа 20-ка. Сигурно, баба. Машала. Не може да ја вратам. Машала. Едно 25 минути сигурно се боревме со неа. Машала. Ама денеска поискусни ќе видиме. Ајде да видиме. Каде Шимано легенда. Не смеам да те прекинам. Многу добро работи. Не смеам да те прекинам, викам, нема шанси. Да направиме некој настап, да не речат. Луѓе чекаат. One man show. Сега дадоа сабајле на рипче. Сега почнавме да работи. До 7, од 7 се почна да се работи. Браво. Вечерта беше мирно, не беше ништо. Ноќта не, а? Еден пик го спушти свингерот само, додека децава изреагираат, толку беше. Дачо вика, Се јави вчера Дачо. Абе, вика, како со баба да имате читано сценарио, па како зборите двајцата. Де, он Дачо сега директно емисија, он као да влез жабата. Абе, вика, овој ми се јавува, не ми кажа дека ќе ми емисија. И се збуни. И се збуни, вика, ја почнав да се заебавам. Почна да прева, бам, бам. Викам, тој дека тој. Да, да, а веќе се знае за што е. Па у лајфу му се јава, можно малку да бистро, баба. Што ми правите? Каква е ситуација? Се расонуваме полека. Машала, машала, машала. Вие како сте? Дибра. Дебар, а? А, да. Браво, одлични, чиста петка. Трофта. Еве, да ве поздравиме. Поштовање. Благодарам исто. Трофта. Браво. Спремни доста. Па, рибата активна или така, така? Кај нас е послабо, пошто сме на доле, на дно. Аха. Подлабоко. Повише, да, на зикот повише работи рибата. Браво. Две риби. Да. Ма, дружбата е добра. Дружбата, да, да. Вие сте од Тропка? Природа. Да, да. Таму, Дева. А членови сме таму, ама Да, и такмичите. Иначе од Скопје сме, не. Така, да, ама Да, имаме член од таму исто, од Косограсти. Браво. Повеќе сме на Дебарско, овде чисто ради дружба. Многу, многу, многу го фала Дебар сега. Да. Тропта, од кога пак го земам под концесија, многу, многу се задоволни. Да, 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 и многу го чуваме, многу е организирано. Риба има многу. Мрестот го пазиме многу. Мрестот да биде, да. Да. Што може подобро. Така е, така е. Браво. Бе, еве ги, вика две години, као три, како е повратен Тропта, вика, езерото се враќа. Организацијата е многу. Браво, браво. Сега и пристапните патишта, градоначалникот помогна да до плажа, до доле да се симнува, да има рибариве повеќе. Бајги е добро, многу е добро. Браво, браво. Многу, многу. Јас слушав дека луѓето се презадоволни, езерото се враќа во кондиција. Баш ми е драго и мило што се дошле исто. Редовно идеме, чисто дојдовме овде да направиме еден убав спектакл, една убава дружба. Со пријатели. Да, да. Иначе претежно таму сме, веќе другата недела се спремаме повторно таму. А Дебар, да, Дебар е исто крапот доста активен, ќе почне. Да, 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 да. Сега бевме прошлата недела. Почнува веќе. Има добри примери. Да, да. Браво. За Дебар, да, Дебар нема збор, нема утка. Убаво езеро. Сите риболови ги има, така е. Сите риби ги, сите врсти на риби. Да, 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 и сега секој период има. Да. Бојник у зима, нели, па кленот, па сега крапот, па после тоа и белата риба има овие. Има, црвеноперки, попадинки, такви работи. Па ретко ги има. Послаби се, а? Кркушка има. Плашка, браво. Плашка веќе. На тони, колку сакаш. Да. Браво. Клено добри примероци годинава даде над кило, 2 кила. Убави кленови. Убави кленови, прв пат. Да биде. Добро, добро е, се обновува. За разлика од Езерото се враќа во кондиција, да, јас После Пепи се враќа. Пепи партали го направи. Да, Пепи не биле задоволни луѓето. Мислам, луѓето што се риболовци, не. Сегде доаѓаат, и од Косово има доста. А, косоварите доаѓаат. Косоварите, они ама и добри професионалци. Многу добри пријатели и доста, доста се, да, да, да. А ова ни е Следи риболов. Маалско. Убави ротфан. Ово е добар. Ник. Ник Валушев. Сега синот го зема. Браво. Најдобриот. Комплетен е сега, машин. Шиманов се бајта. Најдобриот ротфан, мислам, да, да, моментално, да. Најдобриот, најстабилен и ова е бетонот на риболов. Не, не, ова не го убија ништо. Не, не. Не, идеален е. Малку е погабаритен, ама сега ќе правиме место се. Ова е исто Никот. Да, еден модел е пред нас. Ова е силверот. Сребрениот. Сребрениот. Од него. Кој е понов, тој или овој? Тој. Да, тој. Синот го виде од пријателот. Вика, чекај, ќе земе. Да, Никот. Убави. Убави ротподови, убави машинки, убави. Машинки. Машинките се идеални. Со крвски тривол, со бајт радар. Нема промашен. Со Шиманото? Да. Јас се Шимано користам, да. Трски Шимано, сме Шимано. И Шимано трските се или? Да, TX. TX деветките, да. Не, бау. Најдоброто нешто. Добра комбинација. Само бистро дека биде и нека има убајни. Така. Природа. Ова ти е маркер. Маркер трската, така? А, да, да. Маркерот. Еме го. Маркерот ти е каде? А, ете го. Кај свети, да. Ево го, маркиране, маркиране, тоа е рачно за може да се долови. Делким. Делким сигнализатори. Е, број еден сега. Како не? Делкимот е страшно. Браво. Таму турнир таму во септември, октомври, како. Овде имаше сега нешто, фидер, фидер имаше нешто. Фидер има, има стално. Фидерот многу убаво помина. Хале, многу народ. Работи. Ама и многу народ. Па голема е платата, ама немаше ни идеја. Да, да, голема, ама има. И не беше котизацијата. Така треба да, народ. Па и ние на Дебарско што дневните ги направи, ова годишните ги направивме 3000 денари. Ти е мерак и да платиш и да не се криеш и да не се. Тоа е идејата, што зборам, јас со тоа сум се расправил. Не, тие 9000. Да, ами не се лако, вика, риба нема да земам, бе, малку ми наплатија. А вако ќе му наплати скапо, вика, да повратам нешто, да. И гледаме, вика, ќе земам, вика. Ајде, ми платат за да биде, сак ќе земе, едно за да платам многу култура. Што ќе однесеш дома 20, не знаеш што да им правиш, даваш по комшија, без веза. Така е. Нели ќе се расипат по коли. Ма ништо. Може да го поднесе. Мете, риба имате? Не, не, он има. Треба да ставам помногу. Ново ќе направиме. А што ти му стаи? Добро бе, малце кој, Рашо, малце кој. Не, не, не. Ич, ич. Мете, ајде сега да дадеме резултат. Баба, А, Баба, ја очекувам да ти кажам. Да дадеме резултат, едно ударање јако. Вчера попладнето имавме убава серија, убава серија. Убава серија, а? И последниот што беше, тоа беше лудило. Овде дојде и кај Звуноеви ми беше страф. Абе, му викам на Даме, сега со новите буили на бензар да дава и Виагра. Викам, добра е ради тоа што ем ќе работи човек повеќе, а и добра реклама е ако има некои повозрасни, со Виаграта во комбинација многу добра е бензар буилата. Ма ја му реков, ако немаш роба, земи вибратори. Така е. Вибратори, кој нема што да прави? Да, затоа што тоа ќе масира мускули. Да иде, да иде, да иде на. Па у нив е иднината, да. А? Мора така. Е, мајсторе, кафе, браво, бе, дечки. Ме изненадија како работеа двајцата. Браво. Профи. Браво, браво. Профи вчера изработеа, профи. И имавме резултат убав. Првите две под мера, другите две беа 7 и 900 и 7 и нешто, еден околу 4. Браво. И тој големиот тргна на кај Саше, го вратив, тргна на кај жбунот. Да го вратам од жбунот, па се лизнав овде, паднав со едната патика. Аха. Искочив. И као се враќам наваму, оно искача од таму и како иде натаму и почиња само днг, днг, днг и четвртиот пат ме тие. Да скина. И тука ми беше, а горе се качи. Убав параман. Абе, он тој е, абе, тој е интелигентен, тој е мајче. Да, ме зачуди кога почна да оди и со главата удара и знаев дека тука ќе направи бељ. И направи бељ. Па не, он го знае и доле го знае и теренот каков е, знае кај да удри за да може да те скине. Од тамо се дигна и одма навам. Да, викам, овој иде право у жбунот. Да, да, тука да може да заплетка. И сега не знам дали смеам да испаднам надвор, ако смеев да Вие на зик лупате? Да. Браво. Не, тука дното не, зашо овде е 15 метри, брат, и тука дно не мрда. Има на дно, тај не мрда. Као, ај, навечер се надевавме на нејзе, тука правев друго хранилиште, правевме уствари. Па оваа ја вадевме, се враќавме назад на хранилиштето за навечер. Овие си стоева на зик, а ова на дно, убаво спондирано место, не претерано, убав сподмикс, не. И попап, и вафтерс, и бојла пробавме. Еве трети ден више. Не било. Не, не. Чудно. Дечки, бе, некои два удари имаат таму. Они ловат на дно. Да, они не ловат на зик. Има некои два удари. Они се на дно и тоа им е стилот, така си ловат. Да, да, Крапскиот дел. Види, ние прв пат сега зик работиме. До сега не сме работеле. Новитет е малце зикот. Да. Не е новитет, но доста време, ама па е во крапскиот риболов новитет, побрзо време, за разлика од дното. Не сме ловеле до сега. Убав е зикот, многу, ама е бара многу работа. Многу работа бара. И тежок. Тежок е, да. Тежок е, па имаш големи подвези, големи конци. Па големо мафтање, да, исфрлање. 13 метра сме сега. На колку, на 13? 13, да. На 11 се спуштивме, искочија две маломерни. И може и тука ја утнавме малце работата. Требаше да се качиме ептен горе. Може би треба да горе. И тој ден ни отиде така, од 11, 12, па се спуштивме подоле, ништо. И вториот ден више скоро на пола, да не кажам, се вративме поназад и отидовме многу погоре. И треба да се следи рибата каде е. Да. И она е цело време тука. Цело време тука. Не, не, зборам висински, висински. Да, да. Висински да може да се чита, да видиш на која висина е и тука да се лови, да. Тука е математиката у зикот. Висински колку ќе ја процениш, тука е математиката. Така сега гледам ловат и чачкат и со фидериве почна да прават некои зик варијанти. Ама тешко е. Зикот е напорен, многу работа. Добро, ние малце имавме објаснување, имаме пријател, Петре, Ферплеј, со него имавме мала консултација. Добро. Колегата беше на два-три риболова со него. Чисто да опипаме терен. Од Ферплеј? Да. Добро. Со Петар од Ферплеј. Џорџ беше со него. На два-три пати опипаа малце терен. И нешто наше, нешто негово, во комбинација испадна позитивно. Браво. Е, па не ти искочи позитивно. Да. Само ти викам, мака има, маката е голема. Има. На дно да фрлиш е полесно. Да. Си фрлаш на дно, си захрануваш позиција. Таму храниш и не смееш да претераш. Овде, брат, што поише храниш, мислам дека е поубаво. Да, да, тука е, тука. Сега, па тоа е тука. Сега се појавува. Тоа е тука, се ќе го Веќе почне успонот. Да, и ќе го дигнат, ќе го дигнат горе. Еве, а тука она више најверојатно сега од таму влегува. Да, ќе дојде, ќе дојде. Абе, он сака, крапот сака, Рашо, да се храни, да се случува нешто. И он е радознал и доаѓа тука. Да, да, да. Вчера у ракетата се мава. А ако ич не лупнеш ракета, он фактички не е заинтересиран, не знае дека тука се случува нешто. Малце понадесно. Како јако ќе удрам на шанк коњакот, чашата и знае дека се случува. Добро, бастумот кај е? Бастумот го спремам за светското. Е, тоа е друго. Бастумот ќе биде бастум, шешир крапски монтиран у маскир. Добро. Сако маскирно како штурец овдека, чизма опасна. Бесна. Да, бесна. И се монтираме јаки цикери, све корда морда и идеме на терен. Значи, тоа ќе биде јако. Микрофон убав со бумба. Бумба и почињаме да ги закачаме све на англиски. Hello, Macedonia, hello, hello. И почињаме да правиме глупости. Па нек мора така, бе. Така, така. Мора некој да искочи на терен. Ако сите седиме Позитива, ако не даеш на теренот, нема она, мора малку да дигнеме монотоно. Да, тоа е веќе светско. Тука нема не знае, не ме знае. Сите не знаат, од сегде доаѓаат. Мора да направиме еден стендап, една убава комедија. Така, така. За кефот. Ферплеј, добра организација. Браво. Да, одлично. Ама и скап дел. Одат многу и енергија, пари, све живо да организира, све живо, не е лесно. А брат, ама утре кога ќе се јави, пак ќе дам. Така е. Значи, пак ќе дам се тие. Не, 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 нема збор, сведени позиции, сведени места, околу организацијата. Тие ги извадија. Па даде да биде фер, да биде, баш фер плеј, да. Правно. Вчера некој збореше што дрон снимаат, таму било тоа, значи, црнеица од риба. Да, да, има, има, има. Таа е, па потопло е водата, поплиток дел е. Па да, бе, мресто таму. Каменец дел му е, од таму му влегува, нели, храна и кислород и он тука и се мрести, претпоставувам. Така. Тоа му е главното мрестилиште. Таму е. Таму е. Леле, мерат си уче. Да. Ја еден ден да уживам и со децата и со све. Како нема, како подобро нема. Тоа, брат, ти го трасираш патот, он само на убавиот пат да фати. Оди и после до него. Па нема поубаво, да, нема. Да диши воздух, да иде на природа, вода. Овде имаш секакви луѓе, све се дешава. Овде може и за работа да се договараш, може и друштво, може и све може да се. Така е. А ние 90% што се знаеме, се знаеме се од риболов. Така е. Не знаеш. И луѓето имаат Не знаеш кај ќе те однесе патот. Не, убава перспектива е, да, риболовот е многу убаво. Ја цел живот го работам и сум презадоволен. Барем денеска што ќе го утепаш на вода, многу е убаво и за здравје. Ја идев на Глобочица, 32 дена и таа си викаше: „Одете бе кај детето“, вика, „убаво детето, однесете му винце, кубански цигарче, ќе умре“, вика, „на езеро, замори на сите“, вика. „Одете бе“, вика, „однесете му“, што да му однесеме, винце, вика, „цигарчиња и кобапчиња.“ Кобапчиња, вика, „ќе умре“, вика, „32 дена“, вика. Помош на пат и шлеп служба. 15 пати до 20. Одма тоа да си го направиш. Сакам податоци и да ми го средиш. Да, за 1400 денара, 20, 30 пати да те збират од негде кај си загледа у годината. Па да, бе, да, што е 1000 денара? 1400. Нема смисла да. Мало се срами да не го снимуваат. Сега едно 5-10 минути да се повлечеме. Еве го искаче, дека е риба, лево. И тоа јаде горе. Ама не, сега он таму ќе биде затоа што ние удараме. Да, да. Е, него лево, гледаш? Лево и десно. Сега ќе се тргнеме, он ќе влезе овде. Да. Па застани му малку. Правете му стратегија? Не, не, правиме ние по 5 минути, правиме пауза. Ако нема, пак ќе влеземе 5, 6, 10 спомба, пак ќе се повлечеме и така. Така треба. За теренски. Нема, сега ќе збесне. Ќе збесне? Оваа година ние на мене те радувам за теренски. У Струга ќе ве чекаме. Ќе дојдеме, ќе дојдеме, да. Ќе дојдеме. Па да, оние кај нас у камп еднаш. Ќе дојдеме, ќе дојдеме. Да, беа со Дочиновски, мислам дека беа. Мора да дојдеме. Мора да дојдеме, оваа година ќе ни биде. Оваа година ќе ни биде теренска. Емисиите ќе ги снимеме на терен. Врата отворена. И светското мора да го снимиме. Светското го чекам како баба внуче. Светското ми е многу добро, нешто мера голем. Па и најдобра церемонија е светско првенство, е, значи цел свет кој ќе дојде кај нас, тоа е најдобро. Сега му се не види. Тоа е врвот на натпреварите. А вака нема такмичење. Нема, само нема. Овие, само овие. Само тука, до нас се колеги. А овие ваму се со судиите тоа. Што е? Да. На Кире ли е? Да, на Кире е коќарката тоа. Го прихрануваш брзо, а? Да, да. Па нема, ова зигот е Оди. Што е тоа, е прашина? Голта оди. Да. И голта и може и да со самото вртење. Еднаш од таа, еднаш од тоа. Не може. Ајде. Дојди ваму. Фати го, бе. Пушти го се. Влезе? Да. Браво, баба. Стави, мајстори. Докторот на докторите на риболов, браво. Бистро е, а, машала. Еве, Рашо, жива риба, викаше живо, еве, Радо. Па само на конците, Рашо. Да, да. Ја не направам дека пријде, ама е могуќе. Лево. Лево. Ма, така. Има голема дистанца. Од олово до јадици има голема расстојание, дистанца. И еве го стилот на фрлање. Новитет. Чекај, така. Некои го фрлаат и со магнет, да држи единствено на магнет, некои ја држат и раце. Некои зависи колку е спремен, како е спремен, за него зафати е битно. Тоа е зикот. Може. Да. Да. Ја. Македонија Лайв, Карп, Профи Карп Тим Македонија. Еве рибата се става сак. И се чува до мерење. Па да видиме. И го чекаме светското првенство. Ле, ле, ле. Така, светското ќе биде добро, а? Да, не. Дај Боже. Нека биде најдобро. На таму уште еден има, да? А, он има, тоа е пловечки сак. Тоа горе се повисува, а ова е тие, тоа е си тоа горе, тој иди горе скроз. Тоа е тоа. Така. Помлади ми гледаат. Гледај, и ние сме учеле со жена. А па не. А, па нема човек научен. Не. Човек научен не се роди. Само колку сака да научи. Да, да го прилепи. Пласман. Иначе ако јадеше, нема теорија. Што ќе фаќаш 15 метра вода? Дека просто фаќаат они само за тоа, и нема трени, вика тоа, вика, тоа, вика, Не, никој нема на дно. На дно нема, да. Нема, од цела страна, бе, гледај убавата страна, нема удар. Да, вика е таму. На 3 метра. Знаеш, па не фаќаат ти. Не е го зиг. Рибата нешто е горе на А, да, горе на мрежа. Тоа кажа дека е горе. И дека е веќе влезено. Тито снимал со дрон. Па Годинава прв натпревар? Прв натпревар во оваа година, така? И многу голем. И притисок и... Да, и многу народ, да. Многу народ. 25 типове не е имало никад. Син? Не бе. О, фати, фати. Има ли, нема ли, немам појма. Ситно ли е? Не, нема риба. Или ситно е нешто. Карас некаде. Има. Е, сега нема. Ама јадам на тоа баба. Да не сте вие двајца. Има риба? Ево, ти имаш. Некој помало е, бе, крапче. Помало е некој. Малецко некој. Сега ќе се качи попладне. Попладне. Е, не. А, падна, супер. Малецко. Не, од тука. Не, бе, 200 грама. Имаме и ние за крапска. За крапска лига ние ќе пиеме тим. Од Вардар МК. Така да му кажеш. Тоа со тит да биде. Добре, само ова. Ама колку ги мерите, до кило, не? Од кило и пол. А, од кило и пол ги. Од кило, ама ова е маломерно. Ова се враќа у водоводно. Ова е маломерно. Да, ова нема кило и пол. Не. Ќе го мернеме, а? Не. Море не се знае, маме мој. Никогаш не се знае. У 100 грама. Кој се плаши од јадица, тој го закача јадицата. Да. Е, така, хорошо. Слушаш се. Затоа стрико не фаќа, бе, се плаши од рибите. Стрико. Леле, стрико. Бај, бај, баба. Бистро баба. Еве го, еве го, еве го, еве. Па измерете го, бе, тоа, нема. Измерете го, бе. Оно од кесата потешко од него. Он ќе биде. Нема ли? Не, бе, кило и 250. И тоа, ја мислам, најлонот потежок беше. И си ги виделе, ќе направиме едно кругче. Бистро нека е, дечки. Ајде, мајстори, ајде. А? Амин, амин. Спремно се. Да. Добри. Единичани, а? Не. Каде сте? Од Богданци. А, Богданци. До нас се. А, браво. Да, сега да. Там не сфалюю. Не сфалюю, викам да. Бек има тука многу лоши. Не знам. 10,5, 11 метри. Се чижам, чекај. Чекај, чекај. Да, да, да. Браво, браво, баба, браво, дечки. Браво. Ајде, бистро нека е убав. Да, чека да се тука на пат, не, не, не. Сега идам, сега. Оска, брате! Каде бе, тој? Каде тој? Тој не е за пориба, бе. Ќе влезе у ловно друштво, готово. У потполошка, у јурумленик. У потполошка, у Петровец. Ај. А, не узбуне. Видите, ковид. Сакајде прсто? Не. Не, има. Има три-четири. Кој што прашува немал адреса од Вељур. Па не, за да му прави легитимација. И вика, немам адреса од Вељур, ја му викам. Браво. I love that. Хорошо. Ова ти сними добро, добро, добро. Две, три, четири имавме серија. Многу. Ма, три-четири, ма и ти доста сними овако. Имаше риби. Па не се со стрико. Бе, со стрико снима само билбили, врапци, така да го поздравиме стрико, вака, не. Поздрав, стрико. Е, ова е риболов, стрико. Не е риболов само, ара, ара, ара. Стрико. Само мали.